Германци ќе ја градат пречистителната станица во Кочани. Изборот на градежната компанија го направи швајцарскиот консултант Секок, од едноставна причина, што изградбата ја финансираат швајцарците. Пречистителната станица ќе се гради кај селото Мојанци, односно на најниската гравитациска точка на вливот на Масалница во Брегалница, и ќе ги прочистува водите од сегашните девет испусти од Оризари до Подлог, кои ќе бидат собрани во главен колектор. Истата ќе биде опремена со најсовремена технологија, со мала површина и минимални трошоци за експлоатација и одржување. Со неа ќе бидат третирани отпадните води од градот Кочани и од околните рамничарски села, со капацитет од 58.000 еквивалент жители. Локалните власти во изминативе месеци ги изведуваа подготвителните работи за проектот, а во наредните денови треба да почнат и градежните активности за изведба на пречистителната станица. Реализацијата треба да финишира до крајот на 2018 година.